И добро утро на сите. 5:30 часот по македонско време. Јас станав сега. Сношти малци имав дождлива ноќ. Малци ќе подроснеше, ќе престанеше, па си реков што ќе се стресирам, ќе си покријам рајат да си спијам. Па си покрив и рајат си спијам, да ви кажам. Си го запалив пакоганчето, да се стоплам, пошто беше свежо са бајлео. А во теко на вечерта топло ми беше. А мислев баш ќе ми студи, ама некако најтопла вечер мислам дека ми беше оваа колегина. А ви иначе многу даб се изгледа дрвата, многу чар држат, гледате ги тие долу шо изгореа. Сега си имав некој компјор, можев и да си испечам овде во жар, тако ќе се направи шубо со жар. Ама тоа е тоа, ќе си дојадам од вчера тоа што ми остана, ќе доручам и ќе продолжам со ово сега. Гледајте шо е моторот од пред, да го покрием. Почнува да се разведрува. Ведро време тука веќе неколку дена немам виден овака чисто. А време е ние да си одиме и сега проводиме кон градот Патра, тој е попатна станица. Со цел да излезиме од Пелопонезов преку Рио Антрио мостот, кој го спојува Пелопонезот со главното око. Тоа е еден огромен мост, кој го врве пилани, го има и во моје старо блокче од лани. И после кога го окувам и гледам со сонце, па не веќе. Јас тука ќе направам една пауза после 1,5 час негде возење. А до автопадот имам уште 50 км, тоа ни е помалце од 1 сат возење. Малце јас го сгрешав патот. Мислам дека наваму требаше, јас сам минав нахоре. Ќе видиме сега. GPS од овие што ќе кажи. А може и уште порано да го сгрешам. Е сега кој сценарија е поможно. Ај од по-близко да видам што се дешава овде. И овде треба надолу колата, откај ќе види. А јас се помислив за овде, моној горе знак го видов, десно на тилу. Си реков само за досила некој патот. Добре, повадихме сега. Ого, високо! Страшно изгледаш. А јас најдов чешм овде и да си го напълнам вас со вода, пошто не липсно што пиев. Не бе по камп, по диво кампував и прекрај ми е водата. Се уште се искачваме, само по полег. Погледи ве преувај. И онде го гледаме и Коринскиот канал, односно морето. Сега ние фактички не знам дали од онде ќе излезиме, дали овде долу, ама треба да излезиме покрај Коринскиот канал.
од тоа што век, сега веќе го сфатив, одиме по левиот пат фактички. Не слегуваме таму долу каде што имаше пат, туку лево одиме и е него коринскиот канал и негде ондек излезиме на автопатот. Поминуваме под автопатот, ама не можеме, тука нема кај да се укочиме. Така да ќе мора да излазиме 7 км екстра, за да се приклучиме на автопатот. Само што слегавме на надморска висина 0, одма тука со морето, одма зажеје. А дори возе ваму упоси беше свежен и слоничето за мира. Ама сега ве малце што поседов на семафор, одма ми зажеше. Секое задоволство се плаќа, а така и ова. Е сега колку се плаќа ова задоволство, останува да видиме. Четирнаесет, 70. Шо збораш бе, толку да плати плани нема шанс. Леле, не ми се чита. Дева. Хелло. Дева, добро. 5-6 км подоцна, повторна патарина. Не е само Македонија случај. Чето ги истеро. Јас пазитирам во линија, како да не може од таму да дојди кола. Така ја ќе ми светна за бензин да турам, така да сега за 20 км негде, може и 10. Продолжуваме со панорамските погледи. Таму во едно и морето го гледаме. И сегло веројатно некој како заливче. Чајте паш да видам.
Ай, еще ми се отвори. Кай прицна, кай се запусти. Не видно да живаме в погледа. Телефонът изпадна дека скрос ми се изключил. Сега го пушти да се уклучва и захоча една нова искрина. Сега надевам само прегряване, не е нищо страшно. А нова хладене. Интересно, но преяко изгледа. Дупка мало ветра, брантина си мала. Дори в гориво, го направи в телефону. Горивото иначе тук е 2 евро, 2,8 центи мислам, а иначе евро за преко 80 и нещо. 2 сега вечно беше кашатура. Дори в 2 за 20 евро не го напълна в цел, от причина, че утре сакам цел да го напълна. И пъща ке вегам утре и зададам целият да види фул напълнат. След натура и Македония да ме види. За по-ефтино, ама нови дупки, значи не можам пойти. Фиксик. Що кажеш? А телефонов изпадна дека светлината некако ми се намалила целата и дека мрачно нищо не се гледа. Аз си кога извадал сега на бензинска, значи... Ей, шо бое. Значи буквално от 2 видов, бройка само от сато връх и ги видов и тогаш ми текна, че може да работат и от 2 видов светлината да я накачам, па да се гледа вак. И така, ние се годиме покрай морето да возиме. И ете го морето. Знаете шо направи сега? Застанав слика направам. И како шо застанав? Абе дупките ги гледаме. Ево ова е смалце. Ке се отепав, ама еве съм здрав и жив. Можем да си продължам по патот. До превеза имаме още 50 минути возење, 50 км. Е сега 50 минути според ова, ќе видиме во минутите. От прилика точно е, точно кажа. И мислам дека ги мери според тоа колко е дозволена максимална брзина и предпоставува дека толку ќе возиме валја. Така да, толку може да имаме сепак 50 на минути, освен ако не направам пауз негде по пат, ако ми се бенди за некој место.
Тритурив и аз с бензин. На 15 км съм от местата къща ги кампува. На непосредна близина. Там не знам дали има бензин, скава я видох и чиста работа, сега съм фул за утре. И се приближваме на кампот. Ето го морето. Кампот е на 900 метри от тук. И еве го кампот. Сега да имам архет хима, да си купа нещо кашкавал челева, да си го дава да му ще имам. Голем беше много. Хелло. No, no, no. Yes. Can come back for the register. Yes. Yes, sure. Okay, thank you. Много бързо служи. После ден дойден просто служи. Оди рече право по десно. Айде дам право по десно. Право по десно. Лава. Ага. И аз се сместив. Много местен съм овде на поля, само ще дуга премно. Иначе го е само да не дуваш. Сега ќе дими до морето да го видите. За вечера денес, може би доручек утре, кашкавал саламче или пшо място на вчера. А тук негде мислам дека можам да годявам овај влог, се спрема да дошто утре от Самайли ке върни. Я сакав Маро спас да го познам, ама изгледа нема. И така да ќе видиме што ќе правим утре Самайли, точно ќе одлучам какво и шо ќе па. До тогаш останете поздравени, ако ви се допадна видеото, притиснете лайк. И слободно притиснете subscribe, за да бидете известени кога ќе објавам некое следно видео. А до тогаш останете поздравени и чувајте се.